Јас сум Јагода Арсовска, наставник по математика во Општинско основно училиште Мирчацев, Скопје. Денешната наставна единица е претворање неправилни дробки во мешани броеви. На овој час треба да се постигнат следните цели. Ученикот да претвора неправилна дробка во мешан број и да претвора мешан број во неправилна дробка. Пред да поминеме на обработка на наставната единица, претходно да повториме за дробки. Дробките чиј броител е помал од именителот се викаат правилни дробки, односно може да се сретнат и под името чисти дробки. Такви се, например, дробките 4 седмини, 3 петтини, 9 тринаестини. Забележуваме дека броителот во секоја од дробките е помал од именителот, односно дробката е помала од едно цело. Дробките чиј броител е поголем од именителот се викаат неправилни дробки или може да се сретнат и под името нечисти дробки. Такви се, например, дробките 9 седмини, 8 третини, 19 шеснаестини. Забележуваме дека во дробките броителот е поголем од именителот, односно дробката е поголема од едно цело. Дробките поголеми од 1 запишани со цело и правилна дробка се викаат мешани броеви. Такви се, например, 2,5 шестини, 1,2 третини, 5,3 четвртини. Откако повторивме за дробки, можеме сега да дадеме објаснување како дробка ќе претвораме во мешан број. Примерот, дробката 27 четвртини да ја запишеме како мешан број. Знаеме дека во дробката дробната црта ја заменува операцијата делење. Во тој случај ќе постапиме на следниот начин. 27 поделено со 4 добиваме 6. Значи 6 цели, 6 по 4 е 24. Остатокот при ова делење е 3. Бидејќи 3 не може да се дели со 4, записот за претворање на неправилна дробка е следниот. Значи 27 четвртини е еднакво на 27 поделено со 4, добиваме 6 цели, а остатокот го запишуваме за броител на чистата дробка, именителот останува ист, односно е еднакво на 6,3 четвртини. Значи, уште еднаш да повториме, кога неправилна дробка се претвора во мешан број, броителот се дели со именителот. Откако ќе ги добиеме целите, ги запишуваме бројот на целите, а остатокот го запишуваме за броител на чистата дробка во која именителот останува ист. Задача 1. Значи учениците да ја решат задачата 1, а потоа нивните решенија да ги проверат со даденото решение на слайд. Значи, претвори ги неправилните дробки 20 третини и 31 шестина во мешани броеви. Че како што претходно објаснивме, ќе ја повториме постапката, откако 20 ќе го поделиме со 3, го добиваме бројот на целите во мешаниот број, остатокот овдека е 2, значи записот е следен. 20 третини претворено во мешан број е еднакво на 6,2 третини. Дробката 31 шестина го извршуваме делењето на броителот со именителот, го добиваме бројот на целите и остатокот при делењето. Записот е 31 шестина претворена во мешан број е еднакво на 5,1 шестина. Задача 2. Маја, Лука, Ана и Петар заедно добиле 9 јаболка и сакаат да ги поделат така што секој ќе добие еднаков дел.
по колку јаболка ќе добие секој од нив. Че овдека можеме повторно да искористиме поставката на неправилна дробка, бидејќи се 9 јаболка, а имаме четворица, 9 ќе го поделиме на 4, во тој случај ќе добиеме 2 цели, остатокот е едно јаболко, да го поделиме на четворица, односно ќе запишеме правилна дробка 1/4. Значи, 9 четвртини е еднакво на 2,1/4, што значи секој од нив ќе добие по 2,1/4 јаболка. Претворање мешан број во неправилна дробка. Мешаниот број 2,3/4 да се запише како неправилна дробка. Можеме да го искористиме цртежот на кој што ни се дадени 2,3/4, обоја ни се 3/4. Во овој случај, во двете цели имаме по 4/4 и ќе додадеме уште 3/4. Како ќе изгледа поставката? Значи, за да мешаниот број го претвориме во неправилна дробка, бројот на целите го множиме со именителот. Може да биде именителот го множиме со бројот на целите, бидејќи знаеме дека важи комутативното својство, и го додаваме на броителот. Го добиваме броителот на дробката, а именителот останува ист. Значи, уште еднаш да повториме, мешаниот број во дробка го претвораме на тој начин што бројот на целите го множиме со именителот и го додаваме на броителот. На тој начин го добиваме броителот на неправилната дробка, а именителот останува ист. Задача која што треба да ја решат учениците е претвори ги мешаните броеви 1,4, 3,6 во неправилни дробки. Откако ќе ги решат задачите, нивните решенија може да ги проверат од слайдот. Значи, 1,4 е еднакво на, значи, како што кажавме предходно, 5 по 1 плюс 4 еднакво на 9, именителот се препишува. Значи, 1,4 еднакво на 9 петини. 3,6 е еднакво. Значи, во броителот добиваме 7 по 3 плюс 6 е еднакво на 27, именителот го препишуваме. Што значи 3,6 е еднакво на 27 седмини. И останува задачите за самостојна работа, учениците да си ги решат со тоа што ќе проверат колку ја совладале наставната единица. Благодарам на вниманието.